Оделот за неонатологија при Клиничка болница Штип доби неколку важни витални апарати со кои ќе се подобри работата на овој одел, истакна утринава на прес-директорот на болницата доктор Ален Георгиев. Набавивме вормер или загревачно бивиње, набавивме пациент монитор, набавивме ЕКГ, набавивме билирубиномер, тоа е апаратче за мерење на билирубинот кај бивињата. Тоа е метода која што бескрвно ќе се мери билирубинот, значи на еден начин ги заштитуваме бебињата од боцкање, значи на дигитален начин ќе се мери билирубинот кај бебињата и овие денови очекуваме и последниот апарат да дојде кој што е во склоп на овој цел пакет на апаратура за неонатологија, тоа е апаратчето за скрининг на слух кај новородени, со што ќе отидеме чекор напред, значи во превенцијата и раниот скрининг на пореметувањето на слухот кај бебињата. Предходно овој одел доби два нови инкубатори, а за месец дена се очекува да пристигне и новото амбулантно возило Пежо. Сова Клиничка болница Штип продолжува да биде центар во кој здравјето на пациентите е ставено на прво место. Истовремено, со сега достапниот број на неонатолози е возможена 24 часовна грижа на новороденчињата. Тие ни се неопходни на нашиот одел и ќе бидат многу добро користени за грижа на нашите пациенти, новороденчињата. Инаку, во врска со бројот на новородените, значи, до сега имаме околу 530 новороденчиња. И тоа е, значи, бројот досегашен. Иначе, во споредба со минатата година, имаме благ пат на бројот. Целокупната опрема е во вредност од 1.600.000 денари, средства обезбедени од буџетот на Клиничка болница Штип.